Во близина на фабриката за вода во Кочани е новата предлог локација за изградба на објекти за домување. На јавна трибина се дискутираше за локацијата, откако за претходно определената имаше протести и негодувања. Имено локацијата се наоѓа на парцела со површина од 9113 метри квадратни, по конкретно на десната страна на патот пред фабриката за вода, односно на местото каде завршуваат последните куќи на Ромско мало. Нова локација треба да се сместат незгрижените лица од старата касарна или лицата од социјален ризик од општината. Значи, на овој дел кој што е со жолто боја означена парцелата, е таа парцела за А3 заедничко или групно домување, предвидена за оваа намена. Парцелата е со површина од 1113 квадрати и листата ќе биде разработена, односно во неа ќе бидат цртани маркици за тие објекти што ќе бидат за сместување на незгрижените лица или лица од социјален ризик. Локацијата е избрана затоа што е непосредно до асфалтиран пат, односно горе кај што е плавата боја, тоа е парцелата на фабриката за вода, а оваа парцела ќе биде од десната страна кога се оди во фабриката за вода, малку подолу, кај што завршува последните. Жителите на урбанистичкиот дел градска четврт Пит во Кочани дадоа позитивно мислење за новата локација, а според надлежните од браната локација е со намена за заедничко или групно домување. Дополнително за ова ќе се изработи и проект за водоводна и фекална канализација, а граѓаните побараа информации за патната инфраструктура, зелен појас и детско игралиште. Тоа супер. Моментално оваа локација не се допаѓа. Значи, ако има шанси да ни извадат од таму, значи таму не се живее толку време, толку години, се таму никој не доаѓа ни да не пита. Оваа локација баш ќе се свиѓа на нас. Ние сме дојдени да видиме, да питаме, да гледаме што како ќе се одржава таа локација и како ќе не распоредат таму. Затоа ние сме дојдени да видиме. А во оно да е сега поскоро пубаво ќе е. По-добро и сега не е нешто да ни извадат од таму, таму не се живее. Таму да врзуваш куче, куче нема да се. Минатата година во април жители од населбата Трајаново Трло протестираа против изградба на објектите на избраната локација во непосредна близина на населбата. Како причина за тоа беше наведено дека локацијата е несоодветна, нема потребна инфраструктура, а воедно станува збор за зелен појас. Повеќе од една година изградбата на објектите за домување е стопирана, се до изнаоѓање на нова локација за изградба.